Порше се закефи со уште еден рекорд. Полутркачкиот 911 GT3 стана најбрз автомобил со мануелен менувач на Нирбургринг. Совладувајќи ја 20,8 километри долгата предизвикувачка патека за 9,5 секунди побрзо од досегашниот рекордер, овој автомобил покажа дека не е сѐ во силата и технологиите. Челниците на марката се одлучија на овој предизвик следејќи ги трендовите во кои сѐ повеќе купувачи се одлучуваат за мануелен место за менувач со двојна спојка. Горди се на постигнатото, бидејќи сегашниот автомобил испадна побрз за 3,6 секунди од претходниот модел кој имаше автоматизиран менувач, иако ги има истите 510 коњски сили и за 20 њутон метри помал вртежен момент. Главна заслуга за тоа, освен подобреното ослонување, имаат пократките преносни односи. Цената на овој модел во Германија стартува од 209.000 евра.